Започна изградбата на новиот објект на градинката Орце Николов во Карпош 3. На овој начин ќе се зголемат капацитетите за згрижување на 100 дечиња кои реонски припаѓаат на оваа предучилишна установа. Имено, предвидено е отварање на четири групи кои ќе згрижат деца од 4 до 6 години. Знаеме дека во ек на пандемија градинките се соочени со сериозни проблеми при згрижување на деца. Но, како општина Карпош, се фокусиравме колку што е можно повеќе да се намали проблемот. Рокот за изведба на градинката е една година, иако имаме најави дека изведувачот ќе заврши за период од 6 до 8 месеци. За овој проект склучивме договор за користење на грант со Министерството за труд и социјална политика, кој го доделува Светска банка преку проектот за подобрување на социјалните услуги. Сакам да истакнам дека ова е трет нов објект на градинка кој се прави во изминативе 4 години во општина Карпош. Претходно, нов објект доби градинката Мајски цвет во Тавталиџе 2, а целосно нова градинка направивме и во Бардовци. Со отварањето на новите градинки ги зголемивме капацитетите за престој и едукација на 173 дечиња. Вложувањето во детска заштита и во подобрување на условите во градинките беше наш приоритет во изминатите 4 години. Уверен сум дека грижата за најмладите во Карпош ќе продолжи и понатаму.